Nije mladi zatvoreni. Zad skopskite teški vrati, mačeni i tormozeni, podnarodni dušmani. No za očaj nema mesto. Тоа е она минаре што го гледавме секој ден. Секој ден, високиот зид и минарето. Тоа е се што можевме да видиме од централниот затвор во Скопје, за кој ќе ви раскажуваме денес. Ќе ви раскажуваме за него и за оној затвор во Идризово, и за тоа како луѓето во нив живеа и се бореа. Никогаш ние не ќе можеме да го кажеме тоа така како што беше, зашто беше многу страшно, многу тешко, толку тешко што не може да се каже се. И добро е што не може да се каже се, што не може да се каже колку боли снагата по тепањето, колку боли гладот и колку боли жетта, што не може да се каже колку боли смртта на бесилката. Во Македонија, во оваа наша Македонија за време на фашистичката окупација, имаше 30.000 апсења евидентирани, 10.000 од тие уапсени се интернирани. Без суд се убиени 200 луѓе. 600 луѓе се осудени од преките судови. Од нив 150 се осудени на смрт. Низ скопските затвори минаа 2440 затвореници, од нив 240 беа жени. И Евица, партизанот Куманово, беше осудена на смрт и го гледаше ова минаре. И го гледаше овој трендафил, што одвај растеше под сенката на дебелите зидови затворски. Таа и околу 30 други затворенички, осудени од 10 години робија, па се до смрт. Бевме сместени во женското одделение. Денес веќе го нема тоа одделение. Нема го, зашто на него падна бомба во јануари 1944 година и го урна, а потоа земјотресот ги разурна и последните остатоци од дебелите зидишта, под кој растеше еден ситен, слаб трендафил и под кој сонуваа за слобода и борба 30 млади, 30 храбри девојки. Весела Брезовска, прилепски партизан, беше најмлада од нас. Имаше само 15 години и ја викавме Цуцар. Таа беше меѓу првите што дојде во ова одделение. Покрај нас, младите и овие деца, имаше и постари другарки. Една од нив беше Евдокија Ивановиќ од Врајње, која што кога дојде ја нарековме Кева, бидејќи беше најстара и ја имавме како мајка. Бугарите се трудеја кога доваѓаа другарките од полиција да не му се познаваат следите од малтретирањата и чотекот, но изгледа дека секој пат не успеваја. Така да, кога дојде Бажето и Блага Попова, нарочито Кева, дојдеја со големи озледи. Кева, кога дојде јако на висока жена од околу 1,70 м, дојде со тежина од 40 килограми и со скоро паднати прсти на рацете и на нозете. На нозете имаше гангрена во потешка форма. Сакаа да ја прата во болница, другарката Милева Сапос изеде за задатак да ја излекува и успеа во тоа со оние мали медикаменти што ги имавме во затворот. Впечаток големи остаи Киева заради тоа што таа беше мајка, уште тогаш на 4 деца. Едниот син беше скоевац, Кокан Јовановиќ, загина после на Сремскиот фронт и тој беше во машкиот затвор. Другите останалите тројца синови беа во Врање сами, потпуно на себе оставени, а она беше толку храбра и јунак да навоѓаше сили
да издржи казната и нас да не куражи и да ни помага, да не обучува во некои работи за кои имаше можност да се обучуваме во затворот. И така, се до оној ден, кога бомби паднаа врз централниот затвор. Заедно со Мара Минанева ги броевме бомбите. Во 1943 година во Скопје секојдневно непријателските авиони или го прелетуваа Скопје или врше бомбардирање на него. Затворениците остануваа, значи, во своите оделења и за нив никој не водеше сметка. После прекинувањето на бомбардировките, повремено доаѓаа, значи, надзирателите да проверат дали некој од затвореничките не е избегал. Али најстрашното беше во 1944 година, кога настана кога над Скопје прелета многу авиони. Ние као затворници седевме мирно и чекавме што ќе биде и тој ден. Наеднаш не само што ги слушнавме писакот на сирените за воздушен напад, но истовремено слушнавме и како се на вратата клучот на затворската врата и како отвара вратата на надзирателот. Надзирателот наеднаш извика: ајде, девојчиња, излегувајте, ќе одеме во затвор, во зданието на управата. Тек ние стигнавме непосредно пред самата бомбардировка во собата. Сите не бевме сместени во самата соба, наеднаш слушнавме првите детонации на бомбите кои беа во непосредна близина на нашиот затвор. После почна да паѓат една по друга бомба, така како да одозгора паѓаше дош. На сите затворнички беше уперено погледот кон прозорецот. На прозорецот се гледа како паѓат бомбите и затворничките ги броја колку бомби се изфрлија околу затворот. Видовме и бомбата која падна врху нашето оделење и како се сруши оделењето. Исто така видовме и бомбата која падна на стражарницата у затворот. Слушнавме дека паднала бомба и у машкиот затвор, но таа не експлодира, значи. Надзирателот не само што беше изненаден, туку искаменето таа храброст која покажа затворничките во затвор. После бомбардирањето, наскоро низ градот се пренесе вест дека затворот е бомбардиран и дека сите политички затворници се мртви. Родители, граѓани почна да пристигат пред затворот, бара насилно да влезат во затворот, да ги видат своите деца дали се живи или мртви. Властите това не го одобрија, но директорот беше принуден да испрати една група од затворници која им кажа дека затворниците не се настрадали, дека се сите живи и здрави. Потоа нас не однесоа во затворот во Стара Загора. Веднаш до нашето одделение беа сместени другарите, а по бомбардирањето еден дел од нив пренесоа во Идрисово. И ним им беше тешко. Тешко колку што не може да се опише, колку што не може ни да се памети. Но тие не подклекнаа. Борбата продолжуваше и во затворот. Заедно со другите, Илчо Јакимовски нееднаш учествуваше во разни акции. Началото на 1943 година веќе се Рашчо тука почна одма дојде во доправата и не казнива без шетање. Не казнива без видување со домашните, без да примаме храна од дома, без кореспонденција одржавање.
па и без затворската храна, што ја примавме од самиот затвор кој следување на храна. И тоа еден ден ќе ни дава леп, сув, а вториот ден само манџа, тоа манџа ми е, викаме, топла водичка за мијање глава, тоа уствари немаше никаква манџа, ми е вода топла. И ние се интересираме зашто е ова, од каде произлегува ова. Главните старешини зедаа на обврска да се распитат шо писмо е фатено. Затоа што кај нас беше строго наредено, никој не смее да пишува дома писма до држава тајно или у алишта да става или нешто така. Но меѓувремено еден ново дојден политички затворник, не знаејќи за ова наше правило да не сме никој, и он ставил у кондурите писмо: мамо, праќај поечко храна, многу сум ослабела. Здрав сум, жив сум. И тоа јасно, вие претресот го наште писмово. И се го искористува тоа, го направуват као капитал еден, таа, кој знае какво писмо направиле, фатиле. И доваѓа главниот прокурор со главниот надзирател, со директорот, таму доваѓа цела управа, по него се влечкат. И меѓу другите дојде и нашата соба, и главниот надзирател командува мирно, ние застануваме, главниот старешина истапува, господин, прашува главниот прокурор: како сте? Главниот нашиот старешина му одговара: добре сме. Главниот старешина беше Перо Тиквар. Као што, вика, на самото прашање одма му го прашува: господин главен прокурор, ние сакаме да знаеме зашто сме казнати. Па како, зар не знаете зашто сте казнени? Ова не е ништо, вика, тек сега, вика, престои да ве казниме. Сакате илегално да се кореспондирате надвор. Тоа не е верно, господин главен прокурор. Ние знаеме што писмо е фатено и никаква илегална кореспонденција не правиме. Ние што имаме преку правата општиме. Како што влезе овој, док зборуваше Перо Тиквар, оној главниот прокуророт кој што влезе, нашо вака охолен, унатре, мислејќи сега ќе успее, ќе направи голем успех со неговиот авторитет, уствари тоа се циљаше да ние подпишеме декларации. Во декларацијата се спомнува, ние се откажуваме, значи, од нашата националност да сме македонци и као такви сме, ќе бидеме благонадежни болгари. Тоа беше целта на прокуророт. Значи да врши притисок, а тоа сигурно и преку надворешните управни служби, тоа врши притисок низ управата, по управата на нас да што помасовно се откажеме. И главниот прокурор одеднаш кога зборуваше Тиквар се налути овој и му рече: доста на Тикваро. Тиквар му вика: зашто доста, господин главен прокурор? Вие ме прашувате, јас као главен старешина сум дужен да ви одговорам на прашањето. И овој се налути му вика: господин главен надзирател, ја кажи му, вика, 25 член, вика, од правилникот како гласи. И овој, салутирајќи главниот надзирател, вика: господин главен прокурор, вика, 25 член гласи: кој се супроставува на главниот прокурор, следува 25 прачки по гола стражница. И на тоа више си зачути Перо Тиквар, не ќе да говорат, не прашува нас поединечно: вие, добре сум, шо има кај? Ние бараме храна, зашто сме лишени од храна? Сите еден од нас кога да праша, све бараме храна. Кај гото отиде во учелиите, све така помина. Со оваа казна која беше една од најтешките, најбруталните, затоа што тога дојдова многу од разни затвори, имаме од Врање дојдова, од Сурдулица имаше, од Битола, од Куманово, од Прилеп затворници. Така да беше преполн затворот, по 70, по 80 души. Од нашиот вздив што ние дишевме, капки вода паѓава од таванот. А тука беше и смртната келија. Келија во која ги сместува оние што беа осудени на смрт. И тука беа карцерите во кои последните часови ги чекаа оние кои беа обесени.
Mnogo luđe mina niz ovije keliji. Samo ovo prvi od skopski proces imaše 12 smrtni presudi. Jedna večer od tije 12 odvedoa četvorica. Ne ge obesije vo skopski zatvoru. Ge odvedoa vo Sofija i tamo ge obesija. Među njih bea Periša Savelić i Vasil Antevski Drenov. Dolgo se raskažuvaše vo Sofijski od zatvora za herojskata smrt na Skopjanite. Koga gi osudije na smrt, zjapeja internacionalata, a koga gi besija izvikuva dolu fašizmot, da žive komunistička partija. Vo Skopski od zatvoru potoa go ubija i mrtov go obesija prilepski od partizan Vande. Potoa go obesija Srećko Pužaljka od Kumanovo, a jedna druga noć Pero Nakov vikna da žive komunistička partija na Jugoslavija i umre. Potoa go obesije Blagoje Davkov, metalec od partizana od Skopskih i Veleškite odredi. Ipak jedna druga noć obesije četvorica Bitolčani i ta istata noć obesije ušte nekoliko drugari. I taka noć po noć prodolžuva besenjata vo Skopski od zatvora. A zatvorot tažeše poniv. Poseko je smrt na fašizmot, se peješe Leninovi od posmrten marš i se podgotvuvaše odmazda. Nikoj vo zatvorot ne smetaše deka tuka će ostane kolku što je osuden. Se podgotvuva za izleguvanje, za prodolžuvanje na borbata i učeja. Aco Spasovski vo zatvorot imaše zadača da go organizira učenje to. Vo Skopski od zatvor imame jedan redoven politički organizacionan život vo koji politički zatvornici svakodnevno, aktivno se poečko učestvova. Beva organizirani razni seminari i kursevi prema potrebata na političkite zatvornici i sprema i želbata njimna. Така, на пример, се изучуваше политичката економија, општествениот развиток, историјата на СКПБ и други материјали, као и предмети од општообразователен смер за одредени политички затвореници. Се изучуваше исто така и историјата на македонскиот народ. Во начало отсутствуваше одреден материјал, како марксистичка литература, така и општа белетристика за еден развој на политичките затвореници. Со оглед на тоа, кој што рекол дека беше една посигурна врска со партиската организација во градот, ваквата литература, како што се одделни глави од историјата на СКПБ, разни други материјали, билтени на Врховниот штаб на Нови Пој, доваѓава по пат на сокриен материјал во разни кутии со двојно дно. Тие кутии бева изработувани надвор во работилници, било тоа од картон или лимени кутии. Тие кутии обично одева на одредени затвореници во вид на доставка на разни прехранбени артикли, мармелад и друго. Во затворот повеќе денови се посветени од одделни другари кои имава бољи ракопис, да го припишуваат тој материјал и да се доставува тогаш до соодветните одделенија со кои редовни врски неавме. Понатаму Скопскиот затвор служеше при препишувањето на материјалот и за доставување на истиот и до други затвори во Македонија. Така да далјата теоретска и општа изградба на политичките затворници беше еден наставен план и брига на раководството илегално во Скопскиот затвор. A i partijskata organizacija smetaše na onije drugari i drugarki što gnijeja vo zatvorot i postojano održuvaše vrske s oniv. Materijalite se vnesuva ilegalno. Zatvornicite beja vo tek i se podgotvuva za borba.
Крумен Наумовски раководеше со одржувањето на врската со затворениците. Партиската организација секогаш водеше голема грижа за политичките затвореници, како и за другарите кои се наоѓа во интернација. Одма со доаѓање на окупаторот пред организацијата се постави една огромна пречка, тоа е прашањето за снабдевање, бидејќи окупаторот спроведе куповна система. За да може да се обезбеди подобра исхрана за политичките затвореници, како и за извесен број фамилии кои беа компрометирани, организацијата успеа да уфрли своји луѓе како службеници во комесарството и по исти начин и пат се снабди со купони и обезбеди снабдевање за потребите на нашите илегалци. По успешното извршење на таа задача да се снабдиме со купони, се постави една друга пречка. Требаше да се обезбедат низ дуќани и пекарници, за да не би било сумњиво на окупаторот, бидејќи требаше да се снабдува поголема количина на хлеб и други намерници. За тоа исто така со успех ја изврши партиската организација во град Скопје и почна нормално да си тече снабдевањето. Партиската организација донесе одлука да се припрема бегство од затворот на еден поголем број наши затвореници. Припремата течеше се до известно време, дори не настана една провала, и тоа се деси 1944 година. Се определија два правца. Едниот да се оди према Куманово, а вториот да се оди према Качаник. Кога и сите припреми беа привршени, последната варијанта се одреди да се оди во правецот на Куманово, каде и партиската организација беше кадра да ја прихвати и ги допрати другарите до одредите. Со партиското руководство се донесе одлука да одма другарите одговорни од партиското руководство покушаа по секаков начин да избегаат, да не би дошло до директна провала и ликвидација на истите. Договарањето наполно успе измеѓу двете партиски организации, измеѓу градската и организацијата во затворот, и другарите кои беа изложени директно на таа провала успеа да избегаа, стигнаа во Куманово, каде беа прихватени од другарите и беа доделени во одредите кои действуваја на Козјачиот терен. И така, вестите за разбивањето на фашистичките сили не можеа да ги задржат ни затворските зидови. Тие минуваа и носеа нови надежи. По ова бегство сите чекаа и на нив да дојде редот, борбата од затворот да ја пренесат по планините, да избегаат и тие да појдат во партизани. И дојде 29. август 1944 година. Ѓорѓе Икономов беше еден од организаторите на тоа бегство. Веднага по доаѓањето во затворот во Идризово, затворското раководство, политичко, составено од постари, опитни затворски другари, комунисти, се почна да се подготвува и да припрема еден план за едно колективно бегство на сите политички затвореници од затворот. За таа цел, која што разбира се припремаше доста конспиративно, се вршева и нужните организациони контакти со другарите од Скопската партиска организација. Се договоривме со другарите од организацијата во Скопје да воспостави врска со партизанските одреди кои што оперираа на слободени територии на Скопје, правец Козја, Куманово. А второ, се ставивме у контакт преку Ѓорѓи Блаер со еден од руководителите на затворот, тоа е некој Попов, помошник на управител беше, кој другите беше деморализиран и гледаше во таа ситуација кога гледа дека војната е загубена, да се и самиот спаси, да го спаси своето семејство.
користејќи во тој момент, ние баравме со него разговори, ступивме во разговори, на кои што учествувавме Блаер, Коле Чашуле, јас и уште еден другар. Му изнесуваме ситуацијата каква е, да за нас постои опасност да извршат репресалии овие германски есесовски единици во публикување, а во тој за него опасност билејќи сосема очигледно како ќе биде завршетокот на војната, и му рековме дека сме спремни да му гарантираме не само него и сите други што ќе ни помогнат. Отворено му кажевме едно вакво колективно бегство од Загреб, од затвор и вклучување одење на слободна територија, да за него ќе представлява една можност да се извлече од своите одговорности као управител на затворот и за сите недела што биле вршени до тогаш спрема затворниците. После одредено колебање од ден-два тој се согласи и изјави спремност да се договориме за бегство. Во последните денови на месец август, ние веќе од кога добивме известни упутства за сигнализација од надвор, успоставивме и дежурство од сите соби. Секоја соба имаше дежурен другар, кој што со паѓањето на првиот мрак имаше должност да седи по 1 до 2 сата на прозорецот, завртен во правец на Куманово, и да следи за сигнал. Така да при даден сигнал, се спроведе одреден узбуна под одредени знаци и да сите излеземе од затворските соби и од затворското двориште. После неколку дневно узалудно дежурство, кое што, разбира се, изразва известно вака нетрпение, може би разочарување кај другарите, дојде ноќта 28 август, се сеќавам, ја бев исто така дежурен во собата, кај што бев исто и собни старешина, и седев до 12 саатот, никаков сигнал не се појави. После тоа му го дав дежурството на другарот Боро Корова. Ја легнав да лежам, не минава 15 минути, тој ме разбуди: Ѓорги, стани брзо, сигнали има другарите. Идат, и стварно се чува известни истрели со пушка на километар 2 од затворот. Мирно и дисциплинирано, еден по еден, почнавме да излегуваме низ тешката железна врата во слобода. И покрај тешките зидишта, веќе надвор, слободни, се упативме кон реката Вардар, која се наоѓаше на неколку стотини метра јужно од затворот, во правец на планината Ќитка. Не минава неколку минути, ние веќе, онака како бевме облечени, ја преминавме реката и бевме сите на десната обала. Во тоа време, пукотниците кои што од почетокот се слушава во далечина, веќе се приближува кон затворот и дури почнава и почести пукања од митралез. Настана известно викање, довикување по имења. Тоа беа другарите од третата македонска ударна бригада, кои што само за неколку минути после нашето искачање од затвор пристигнава пред затворот и почнава да не тражат. После, кога се видовме со нив, ни прикажува дека ги фатил голем страф да не слушано одвеле есесовските трупи да не отепаат. И они дојдова за непуни 2 до 3 минути до Вардар, ја премина реката и тога настанава топли другарски прегрнувања, препознавања и така натаму. Тога сите едни на други си бесме блиски, без обзир познати или не, и заедно со и под заштита на борците од третата македонска ударна бригада, меѓу кои што нарочито се истакнува омладинците, се упативме кон Ќитка планина.